го збрца. Е, да му се сневиди. Вика, не ми го збрцал. Шо е ова ако не е збрцано? Се извинувам. 37 со 2. Толку болен сум ја. Абе, најгадна температура е оваа у чмар шо се мери. Секојаш поише покажуе. Абе, се ме боли, башка имам некој чуден вкус у устата, а ич не ми се иде по доктори. Абе, да нима некој доктор тука у салава? А? Ај, кренете рака да видам кои се доктори. Ајде бе, ништо не ви правам бе, кренете рака. Не сум ја од оние. Ај да видам стварно. Чекај. О, машала, бајги ви, мај. Да му е мерак на човек да припадне меѓу вас. Е па, да знаете дека од вас ме боли. Мислам, не од вас што сте тука, него од идење по доктори ме боли. Бел мантил кој ќе видам, ме боли. Кломпи која ќе слушнам, ме боли. Плаво картонче да видам, абе одма несвестица ме фаќа. Ми фали уште министерот за здравство и да си побарам јаже и да се обесам на една од оние врбине шо Коце планира да ги засади у Вардар за 80.000 евра по комат. Абе, нормален ли е, бе? Па толку невработени имаме у држава, боле да земе еден невработен, да го засади у Вардар, да му дае 200 евра месечна плата. Па нема таква врба на светот што ќе биде пожална од тој засадениот. Шо се смееш ти тамо горе у тоа третиот ред? А? Сигурно не ти проверуеле простата. Иначе ќе си ќутеше као овој господинот овде десно. Он многу добро знае како е да имаш три прста у прдалникот, а пуна бешика. Така ли е, господине? А? Па така е, нормално. Идентификација. Ова. Инаку, приказнава што ќе ви ја раскажам не е за лица над 50 години и се препорачуе надзор од родител или старател ако се живи. А дека е вистина, вистина е, жи ми мајка. Све почна на нашиот плоштад од еден сладолед од оние на топки, и тоа пред 5 години, кога плоштадот беше рамен као тепсија и кога беше без идоли, без револуционери, без лавои, без војни и така натаму и така натаму. Е, тогаш на плоштад се лижеше на раат. Денес кога лижеш на плоштад те гледаат 100 пара очи. Од карши, оној анемичниот ченто ти се закануе со тоа прсто дугачо као крстајца и ти вика: „Мали, ако многу лижеш, ќе те фати грло. Ја еднаш така лижев и ме фати грло. Па ко ми се направи еден оток, Голи оток.“ А од другава страна, цар Самуил седнал на онаа домаќинска на фотеља, те гледа и ти вика: „Дечки, за колку го лижеш?“ А оваа шмизлава од улица Македонија му дофрлуе: „Лиле, чичо Самуил, да знаеш само ја колку сум по лижењето.“ И таман си направил чекор или два да киднеш, коа на тебе се надвиснал Александар со тоа, пардон, над тебе се надвиснал воинот на коњ со тоа сатарот, те буљи у сладоледот и ти вика: „Еј, брате, само да знаеш у мое време како се лижеше.“ Па шо имав едни генерали. Па само да знаеш тие како лижеа боц. А. Али Букефал мој уопште не беше по лижењето боц, Буки. Он ги јадеше исклучиво корнетите. Бегај бе, му викам и тргнуем да си одам, коа па го слушам војнот на коњ зад мене ми вика: „Чекај, брате, а бакнеш?“ Ја, па да ми го бапнеш. Абе, да си немаш работа со таков воин на коњ, бе. Оти знаете како рекле нашите: „Подобро змија да те апне, отколку воинот на коњ да ти го...“ Абе, шо воинот на коњ, бе? Замисли коњот да ти го бапне. Шо мислите? Овие од општина Куратица, кој дел од споменикот воинот на коњ сакаа пред некој ден да го пренесат од Скопје у Куратица, а? Мислам, не ве лажам, не знам дали гледавте вести, вака пишуваше на телопот. Курајчани бараат да се... Абе, жителиве на Куратица, возрасниве ги викаат Курајчани. Се прашуем како ги викаат децава, бе? Курајчанчиња. Замислете шо би било кога еден Курајчанец би сретнал некоја Долнодупенка. Али да се вратам на приказнава. Значи, пред 5 години и кај нас многу се лижеше сладолед. Пошто беше ефтин, нели? И не само сладолед, него и многу торта се јадеше. И тоа од она у слаткарница Ринија на чаршија. Еднаш ја од тамо на баба ми купив торта и толку. Нека е лесна црната земја. Слаткарница Ринија, тоа е традиција и квалитет. Само не знам зашо овој емирот од Катар, кога дојде у Скопје, го однесоа на кебапчиња, а не го однесоа у слаткарница Ринија на торта. Не, и се, значи, пред 5 години јас, нели, шетам низ плоштад, одам кај таа цусата што продаа сладолед и викам: „Дај ми еден у корнет со пет топки, ванила, страчатела, чоколадо, јагода, дудинка.“ Она ми стаа, ја го зимам сладоледот вака у десна рука, ко сеа микрофонов, го носам низ плоштад као штафета, само на штафетата и требеше подолго време да се стопи, цели 10 години. И така ја одам, кога од карши доаѓа другар ми Перо. И му викам: „Е, кај си бе, Перо, како си?“ „Добар сум, бе, баце, ебеш ми матер, добар сум. А ти како бизнисот?“ „Абе, викам, бизнисот како, никако, викам, се делат тендери таму у четири очи, викам, али се надам дека со оваа новава реформаторска влада, дека конечно ќе има пари, ќе цветаат инвестиции, економијата ќе цвета, бизнисот ќе цвета, стопанството ќе цвета, сите ќе цветаме.“ Иако после 5 години мене ми стана јасно дека од толку цветање мене само газов ми се расцвета. Ама за тоа ќе ви кажувам малце попосле. И ја така стоиме ние на плоштад, сонцето печи, ја му викам на Перо: „Перо, ајде, викам, да се повлечеме овде под стреава, под сенка, оти, викам, ако продолжиме тука да стоиме и да го лижам сладоледов, ќе треба со лажичка да го сркам.“ И ние се повлекуваме, нели, под сенка, јас си лижам релаксирано, Перо нешто драпа, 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 ја него ни слушам, ама многу добро го слушнав кога ми побара 1000 денари на заем, зашо наводно новчаникот го заборавил у другите пантолони, а требало да ј купи лек на мајка му, што не бил на позитивна листа. И сега вие сигурно ќе се запрашате што има везе муабетов со Перо со мојата голгота по доктори и болници. Не, слушајте сега. Значи, ја му давам 1000 денари, он ги зима, жив среќен, тргнуе да ме полюби на античко македонски начин, ја инстинктивно му се тргам, пошто претходниот ден го гледав на телевизија оној холивудскиот филм „Александар Македонски“ и ми текна како Александар у филмот ги љубеше своите генерали на античко македонски начин. Знаете вие каков е тој античко македонски начин на љубење? А? Па она бе со јазици сега, знаете. Е, знам сега некој ќе каже: „Не, тоа е француски начин на љубење.“ Е, па не е тачно. Французите тој начин на љубење го презеле од античките Македонци, само први им текнале да го брендираат, па така сега се вика француски. И ова е тачно. Ова е тачно. Паско ми кажа. А ја многу му веруем на Паско. Како да не му веруеш на човек што носи три сати на рука? И со право ги носи. Сака секогаш да биде спремен да му ја затне муцката на секој што ќе го сретне на улица и ќе му каже: „Паско, ти не си точен.“ Ја така, нели, се тргам од другар ми Перо, да не ме појде.